Пријавена сум во полиција од Марина Томова заради моите реакции на Инфомакс. Јас сум во Холандија, па двајца полицајци дошле кај мојата мајка од 83 години и дале да потпише некои документи, изгледа за отчет нивни. Инаку Марина Томова, чисто за информација на гледачите, е една госпоѓа од Гевгелија која што на емисија од некоја невладина организација, глупости некои таму, Change Makers, збореше дека ако рудникот у Крива Паланка се отворел, ќе кревал прашина и кога таа прашина ќе се кренела, од Крива Паланка ќе дошла во Гевгелија. Јас Марина ја знам многу добро и документирано можам да ја срушам, што тоа на никој Македонец го немам сторено, но овде мојот адвокат ми кажа да ја тужам полицијата затоа што постапиле незаконски и не сакаат да ми дадат документи за пријава. Јас ова не го прифаќам, ми треба еден адвокат добар Македонец за да може да ја известам полицијата писмено за тужба. Копирала што сме коментирале на Инфомакс, но и ме блокирала да не можам да ја контактирам, не може така да ме замолчува. Имам јас адвокати, тие се постари, не би со нив, ајде да ми продолжи некој друг. Таа госпоѓа, инаку, госпоѓата Томова, пријавила некоја друга госпоѓа која што исто така живее во Холандија, бидејќи и оваа е од Холандија, пријавила во полиција друга госпоѓа која што е во Холандија, а коментирала на објавата кај нас. Сфаќате за каков човек станува збор? Кои се тие позелените? Дали сфаќате за какви луѓе станува збор? Ако некој збори нешто што нив не им се свиѓа, пријавуваат у полиција, се жалат, плачат. Само нив се у право. Никој друг не е у право. Такви луѓе се овие. Ама тој филм у Македонија не го гледате. Не сте вие у право. Вие сте, како да кажам? Се иживуваат, малтретираат, були. Да. Само што не сте начекале некој што Е, па еве, сега сте начекале и одма плачете.